Денес од страна на Фокус беше кажана една ноторна лага и конструкција, дека јас како Даниела Рангелова имам две адреси, една во центар и друга адреса во Брвеница, која што јас не ја ни знаев, и на која што се водат 120 измислени гласачи. Ова е разобличувањето на нивната лага и невистина, бидејќи ова е Даниела Рангелова, лицето кое што се води на улица во Брвеница. Единствената манипулација која што е направена во врска со нејзе и злоупотреба од страна на Соросовите медиуми е дека таа има исто име и презиме како мене. Втора лага е тоа што е измислено дека овде има 120 измислени гласачи. Уште една лага која што и СДСМ ја премолчува, бидејќи ако го познаваат теренот и ако одеа на терен, ќе знае дека во Брвеница нема систем на адреси и улици, туку сите жители се водат на една иста адреса и затоа е со нула. И тие 120 гласачи не се на оваа улица, туку во целото село.